Јас сум Атанасовска Билјана, изучуваш на курсот за 3DS Max, а преку курсот дознав од веб страницата на Autodesk Македонија и се заинтересирав за него. Од курсот сум многу задоволна, бидејќи за краток временски период успеав да научам многу работи во врска со програмата. Мојот проект беше изработка на витез, кој со себе држи оружје, односно меч. Проектот за изработка на овој проект користев модификатори од типот на Edit Poly, Extrude, Bevel, Turbo Smooth и слично. Овој курс го препорачувам на сите кои се интересираат за 3D моделирање, бидејќи сметам дека е одличен и за краток временски период ќе научат многу. Од преавачите сум многу задоволна, бидејќи се посветија максимално на курсистите и се трудеа да го пренесат своето знаење.